Матичните лекари не ја исклучуваат потребата од воведување на здравствен пакет од страна на ресорното министерство. Информацијата ја потврдува претседателката на Здружението на приватни лекари Лилија Чолакова Дервишова. Вели дека здравствениот пакет е повеќе од потребен за поуспешно функционирање на ординациите. Мора да се направи здравствен пакет. Мислиме дека е крајно време како здружение да се направи здравствен пакет за плаќање во нашите, значи, промена на начинот на плаќање во здравството, заради тоа што Источна Македонија има мал број на пациенти, давачките кон државата се фиксни, дали вие имате малку или многу пациенти, и сметаме дека пакетот на услуги ќе овозможи ние како фирми да бидеме одговорни и верни на државата, да можеме да ги платиме сите давачки. Значи, покрај капитација да има мешан начин со плюс пакет на услуги за одредени функции кои што секоја ординација или секој доктор е способен да го работи нешто плюс. Претставниците на Здружението неодамна остварија средба и со министерот за здравство Таравари. На истата, лекарите го актуелизирале прашањето за воведување на здравствен пакет. Имавме средба со новиот министер за здравство, исто и тој е расположен дека би било добро да се зголеми нешто плюс да се даде како пакет, но, нели, деталите не се дефинирани, али почетната средба беше позитивна, која што имавме, новиот министер изрази желба за соработка и кажа дека е спремен за да направи позитивни промени за, еве, примарното здравство. Матичните лекари очекуваат дека консултациите и предлозите групи ќе резултираат со воведување на здравствениот пакет. Неодамна, лекарите реагираа и на новиот принцип на наплата од страна на книговодителите, кој започнува да се применува од утре.